Оваа година Тура преку Слива се одржува по четврт пат. Имаме учесници од цела Македонија. Турата е стандардна како и низ минатите години. Преку превојот Слива се упатуваме во селечкиот дел и кон низината Пелагонија и се враќаме повторно во Прилеп. Колку учесници има, од каде? Имаме околу 150 учесници од цела Македонија. Колку планинскиот велосипедизам е во подем во Прилеп во последно време? Константно е во подем планинскиот велосипедизам. Сѐ поголем број учесници се решаваат на алтернативен начин на спорт. Прилеп важи како еден од поголемите центри за развој на овој вид на туризам и алтернативни спортови. Имаме голема поддршка од општината. Тука, како локална самоуправа, јас лично како градоначалник сме присутни да поддржиме Турата преку Слива на велосипедистите, кои што четврти пат поред се одвива веќе традиционално секоја година. Ова е една од најинтересните и најживописни тури, бидејќи поминува дел низ околината на Прилеп, дел низ Мариовскиот крај, поминува покрај значајни археолошки локалитети, интересни села, така да покрај поминувањето на целата тура, луѓето ќе можат да се запознаат и со Прилепскиот регион и сѐ она што го нуди Прилепскиот регион. Меѓутоа, тука не изостанува пред сѐ и дружењето. Јас, да не речам, скоро секоја година сум традиционален учесник на оваа тура, така да и оваа година максимално ги поддржувам, да не, сите велосипедски тури кои што се случуваат во Прилеп и околината, и мојата порака до сите граѓани на општина Прилеп е што повеќе да користат велосипед, не само за спорт и рекреација, туку и како превозно средство, со што од една страна здравјето ќе им биде на многу повисоко ниво, а од друга страна ќе влијаат на заштита на човечката средина, односно екологијата. Исто така, локалната самоуправа, за жал, поради стари урбанистички решенија кои постојат со децени, мораше да започне една голема физибилити студија, од која што ќе произлезе во иднина сообраќаен проект за велосипедски патеки низ градот, но, значи, од наредната година ќе започнат да се обележуваат секаде велосипедски патеки каде што дозволува просторот и местото, а и сите нови булеварски улици кои се градат, се градат со велосипедски патеки. Мислам дека во иднина Прилеп ќе биде еден од најдостапните велосипедски градови во Република Македонија. Исто така да најавам, во новата програма ќе има поддршка за сите велосипедисти, оние кои што на високо ниво им е заштитата на животната средина, ќе подарува над 100 велосипеди секоја година на наши сограѓани. This is that ice cold Michelle Pfeiffer, that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band 'bout that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop. Skip it. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Bitch, say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band 'bout that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah.